Почитувани, ја користам приликата да известам целата прилепска јавност, а посебно земјоделците, тоест водокорисниците, дека во петокот на 6.9.2019 година заврши сезоната за наводнување 2019 година. Имено, како што и сами знаете, тоа се направи со цел да продолжи втората фаза, односно прекинатите активности околу завршувањето на проектот промена на темелен испуст на брана. Во неколку наврати, јас досега ја информирав прилепската јавност дека во текот на месец јануар, поради недозволувањето на временските услови од страна на фирмата изведувач Жикол и надзор од Граждан институт на Македонија, беше одлучено да прекратат активностите. Поточно на 24 јануари 2019 година се донесе таков заклучок со цел да се собери секоја капка вода во акумулацијата за да имаме успешна сезона за наводнување 2019 година. Со надчовечки напори на вработените, кои што посебно сакам да ги поздравам и да му се заблагодарам, оваа година успеавме да доведеме до крај сезоната за наводнување 2019 година и да им пружиме успешна услуга на водокорисниците. Како што и сами знаете, АД Водостопанство, подружница Прилепско поле Прилеп, се финансира со склучување на комерцијални договори со водокорисниците и единствено остварува приход од со наплата на тие договори за наводнување и одводнување и во некои подружници сепарација на песок. Затоа и нас не е интерес што склучиме што повеќе договори, а договори би склучиле доколку понудиме успешни услуги до водокорисниците. Значи, уште еднаш повторувам, посебна благодарност до вработените, кои што со начовечки напори, со воведување на распоред за наводнување, успеавме да ја доведеме сезоната за наводнување до крај. Сега, во текот на оваа недела, имаме информација дека изведувачот фирмата Жикол ќе ги продолжи активностите, подготовките околу до завршувањето на овој проект, а во текот на наредната недела, односно од понеделник, веќе пристигнуваат подизведувачите Нишкав компанија, која што се занимава со монтажа на хидромеханичката опрема. Значи, конечно, ќе биде решен еден горлив проблем кој од круцијално значење за градот Прилеп и ова е еден позитивен проект, што сметам дека наместо да се поздрави секој позитивен проект, овде се користат дневно партиски политички поени, да се искористат и се манипулираат земјоделците и водокорисниците. Значи, се решава, уште еднаш повторувам, голем проблем, се врши измена на темелен испуст на брана, тој е главен вентил и досега, кој што досега беше еден вентил, а сега наместо тој вентил би се поставиле два вентили, односно еден сигурносен, односно еден конусен и еден лептирест вентил. Во однос на рибниот фонд, исто така на неколку пати бевме прозивани, сакам да кажам дека АД Водостопанство подружница Прилепско поле стопанисува со водата во акумулацијата, а не стопанисува со рибниот фонд. За рибниот фонд е задолжен концесионер кој што склучува договор со Министерството за земјоделие, шумарско и водостопанство. И со почетокот на овој проект беше информиран и концесионерот кој требаше да изврши дислокација на рибниот фонд. Во однос на средствата, на неколку пати бевме прозивани каде биле средствата тие 9 милиони денари кои што беа наменети за овој проект. Тие средства се насочени токму таму каде што треба да бидат, тие средства се насочени кај изведувачот и овој проект ќе заврши. Ќе заврши во најскоро време, се надеваме дека ви завршил според укажувањата на изведувачот и надзорот до крајот на овој месец, што значи од октомври би почнаме да ја собираме секоја капка вода со цел која ни е драгоцена, со цел да обезбедиме успешна сезона за наводнување 2020 година. Имаш изјава од тутунопроизводителите од Сдруженијето дека моментално со ваквата состојба ќе претрпат штети на врвот и подврвот. Значи вака, тутунопроизводителите и односно водокорисниците со склучувањето на договорите беа информирани дека водата во акумулацијата со која што располагавме во тој период не е доволна за да се помине целата сезона за наводнување. Значи нивните барања му беше укажувано дека нема да има доволно вода за наводнување во акумулацијата за целата сезона, бидејќи обично сезоната би траела до крајот на месец септември претходните години. Нивните барања беа да се овозможи вода за наводнување барем за садење на тутунот и евентуално за едно единствено наводнување. Значи ние успеавме 4 до 5 турнуси наводнување да обезбедиме за тутунарите овој период.